Заклучокот за дислокација на цементарница Усје, кој Градскиот совет едногласно го изгласа, в понеделник ќе биде доставен до градоначалникот на град Скопје Орце Ѓоргиевски, кој за Канал 5 вели дека веднаш ќе го проследи до владата, ресорното министерство и останатите институции, од каде очекува дека набргу ќе има став. Ѓоргиевски, кој најави средба со премиерот Мицкоски и министерот за животна средина, посочи дека е најдобро да се формира меѓуинституционална работна група и уверува дека залагањето не е само декларативно кога темата е актуелна, туку најавува конкретни чекори. Долгорочно, дислокација на потенцијалните индустриски загадувачи од градот, краткорочно, засилен мониторинг, инспекции и казни. Она што јас дополнително како градоначалник го предложив до советот, а беше усвоено во буџетот, е мерни станици кои што ќе ги поставиме во наредниот период за постојан мониторинг, јавен мониторинг на сите објекти кои што се, ете, потенцијални загадувачи во градот Скопје, но на долг рок ние треба да работиме на стратегија која што ќе подразбира да сите потенцијални загадувачи бидат надвор од градското подрачје на градот. Јас сум апсолутно свесен дека станува збор за приватни капацитети, но мораме да изнајдеме модус. Процесот на евентуална дислокација не е едноставен, бара мултидисциплинарен пристап и прецизност, велат експертите. Првично треба да се пронајде локација надвор од сите градови, а кои штетните материи ветрот нема да ги врати во населените места. Потоа треба да се изработи урбанистички план од државно значење кој ќе ги исполни сите услови за заштита на луѓето и животната средина. За изработка на планот, експертите велат ќе треба најмалку година до година и пол, пошто следуваат и други фази, но со политичка волја и соработка на ниво централна локална власт за дислокација не би било потребно релативно многу време. Кога има политичка волја и кога локацијата е веќе одредена, односно кога сите сме согласни, државната, односно централната и локалната власт, согласно сите потреби на, значи, на таа локација, кога сите сме согласни дека тоа е тоа локација, дислокацијата, зборувам урбанистички, при изработка на урбанистичките планови оди овој тип на урбанистички план, отприлика, не сакам да шпекулирам со време, меѓутоа оди од година до година и пол. Значи, самата изработка на планот оди толку. Тој план има јавност, има јавни анкети, содржи јавни анкети понатаму и стратешката оцена за влијание на животната средина исто така има јавност и таа има јавна анкета, значи вклучени се луѓето, има мониторинг од повеќе фази на мониторинг. Пред цементарница Усје пред неколку дена имаше протеста. Од компанијата тогаш посочија дека ја разбираат загриженоста на граѓаните, но порачаа дека нивната работа не е предизвикувач на загадениот воздух во Скопје и дека работат согласно најдобрите достапни техники за производство на цемент. Сите напади ги отфрлија како неточни, односно наводи кои, како што кажаа, не се засновале на научни факти.